Well, this is a library. I'm collecting the first edition, so this is the sort of treasure cave I'm sitting in, like this dragon, Smaug, I think what its name, and this Tolkien stories. So, and there is a desk bought in Belgium. I think it's made in 40s. So I have desk, books around me, and view from a window, and so it goes. Мојот пријател успеа да освои една кула како ова, вели Танкред. Знаеш, што може да не чека внатре? Не ми треба помош од провансалци за да го знам тоа. Барон го стави својот шлем на главата. Освен ако нема намера да учествува во следниот напад. Напад, ке кажев нешто, но во тој миг некој ми шепнува. Дитер, и чудно звучи тоа шепотење. Повеќе како шушкање на ветрот или триењето на пустинскиот песок. Се вртам, но никаде не го гледам оно што ми се обрати. Како би можел да го видам? Та тоа беше само глас, нешто мрднува на врвот од зидот на цитаделата. Црна сенка, ноќ, дневна, исчезнувам, како издолжената сенка. И уште, го спуштам погледот. Знам, подобро не, или сепак, само одаголот на очите. Сенката се спушта над зидот, се слева од цитаделата како водата по карпите. Само брзо, многу брзо. Сега е тука, на моја висина, но не пред нозете. Јас сум под незините нозе. Шшш, шепоти. И како сонцето замика да се повлеко зад облаците. Ми ситнат сите делови на телото. Тело, крв. Сето на што живее, струи и пулсира во крвта. Крв, небо, 4 рабови на небото. Се што со смртта истекува, кога небото е многу црно. И во тој миг знам со сигурност дека ако ја нападнеме цитаделата, тоа ќе биде нашиот крај. Ќе исчезнеме како издолжената сенка. Вратата во зидот е широм отворено. Ја гледам многу чисто, а од другата страна на зидот шепотат оние без лица. Дојди. Чекај. Тоа беше друг глас, познат, смирувачки. Рака на моето рамо. Чекај. Повторно шепотење. Не се плаши, еве мојот ангел оди пред тебе. Но ова не е баш ангелот на кој што сметаш. Тивко смеење. Се плашиш? Сега повторно имаш што да изгубиш. И тешко дека ќе остане сама, кога тебе веќе ќе те нема, кога ќе лежиш на полето. Тивко ќе скапуваш, кога црвите ќе ископаат катедрала во тебе.